Брера Струмица го назначи Горас Михајлов за нов шеф на стручен штаб за продолжението од сезоната во Првата македонска фудбалска лига. Михајлов доаѓа како наслед на Бојан Круле, кој спогодбено се раздели со струмичкиот прволигаш поради лошите резултати, а Михајлов во Брера доаѓа од редовите на Вардар, каде беше тренер изминатата полусезона и на првите два натпревара новата сезона. Во стручен штаб на Михајлов помошници ќе му бидат Тане Темелков и Тони Атанасов, кој од младинскиот погон се префрлува во сениорите. Кондиционер тренер останува Дарко Коцев, а со голманите ќе работи Ѓорѓе Шопов. Во својата кариера ги водеше екипите на Силекс, Велешки Борец, Тетекс, Напредок, Пелистер и Охрид, а работеше и во Приедор во Босна и Херцеговина. Благодарност до најголемата фудбалска легенда Горан Пандев, кој што, ете, по неколку дневни разговори се одлучив да се нафатам да бидам тренер на Брера, имајќи во предвид историјата со овој клуб, код ми Пандев, па еве сега како Брера. Така да ми е чест и задоволство, благодарност за нивната доверба и верувам дека ќе успееме да ја вратиме екипата на она посакувано место каде што и сите очекуваат да бидеме. Што се однесува до самата екипа, нормално дека ја познавам, и сами знаете дека на почетокот на првенството како тренер на Вардар, предводник тука загубивме. Можам да кажам дека се работи за навистина една квалитетна екипа од доста квалитетни играчи, значи спој на искуство и на младост, играчи кои што зад себе имаат и богато интернационално искуство и секако дека тоа треба да го синхронизираме, да го сплотиме и да го ставиме во функција за нормално во понатамошниот тек на првенството да бидеме во што подобро издание и нормално да се вратиме на победите. Михајлов вели дека сака да форсира млади играчи да игра офанзивен фудбал. Што може да очекуваме? Можеме да очекуваме дека ќе дадеме на секој натпревар максимум, дека ќе се трудиме да подобриме играта на Брера, нормално со добри резултати, со добри игри, верувам дека публиката ќе има што да види. Познат сум по тоа што сакам да играм, да форсирам млади играчи, да играм офанзивен фудбал, така да ќе биде сега со Брера и очекувам дека во иднина ќе забележиме позабележителни и подобри резултати. Михајлов своето деби на клупата на Брера ќе го има на домашен терен против Новелијата Беса од Добар Дел, а во рамки на петото коло. Репрезентативната пауза е добродојдена за подобра подготовка на екипата.